me podsjeti na to. Groj spišuva za to, gde bile ke gospodno, to je Gesamtkunstwerk Stalin. Го споредува терминот што и Вагнер го користил за да опише операта како тотално дело, кој што ги возбирува сите сетила, значи текст, музика, звук, костими. Тоа и тоа зборува за времето, за епохата на Сталин како време на тотално уметничка реалност, тотално уметничко дело. И во контекст на тоа што го кажа Славчо, мислам дека буквално на некој начин културната политика на ДПМН го направи тоа. Ти поминуваш од плоштарот на ВМРО до Камени мост и поминуваш низ една уметничка реалност. И сега ова со сликите мислам дека е тотално тоа. И од друга страна ја работев еден проект со дел од работници кои што учествуваа на кои што го градеа проектот Скопје 2014, електричари. И во еден разговор со нив еден од нив вика државата не е уметник. После тоа го и сега во контекст на тоа на капацитетот на шарена револуција може да се каже дека граѓаните се уметник са, како бидејќи го деестетизираат на некој начин проектот Скопје 2014, али не уметник во смисла на тоа дека користат боја или некои други уметнички алатки, него во смисла на капацитетот да создадат релации социјални кои што некако тој простор кој што е одземен јавен ќе го вратат назад. И сакав да додадам во однос на креативните начини на делување, мислам лично дека и тоа се обидуваме да го правиме или ја лично се обидувам, треба да биде на многу нивоа. Значи од улица, буквално од герила, до начин како да ги трансформираме институциите, особено во културата кои што се окупирани. Не треба да забораваме моќта на тие институции кои што буквално продуцираат, ја продуцираат таа културна продукција и кои што се едни од главните алатки кои што ги користи пропагандата, најмногу театарот, но и музеите, така што ми сметам дека капацитетот што е создаден граѓански и кој што кулминира сега со шарена револуција, треба некако да го не да го институционализираме, са не знам дали е тој терминот, но да го искористиме правилно во трансформација на институциите. Бидејќи ако не ги трансформираме, музеј на современа, национална галерија или кои се други театрите, мислам дека пак ќе заглавиме во ровови една и друга страна и нема да можеме пак да пробиеме. А не верувам дека ќе имаме уште една историска шанса ова катарза со шарена револуција да ја достигнеме толку лесно, мислам. Така што не знам, тоа е моја некоја позиција, се обидувам на неколку нивоа да тој отпор да го артикулираме колку е можно. Мислам да не ги забораваме институциите, тоа ми е. Дури оние кои што ни се као френдли настроени. Еве музеј на современа уметност, супер. Го сакаме, мај да видиме која треба да биде улогата кога вистина ќе го паднеме овој режим. Да, допрва да. Треба да се преомислува. Или театрите да. Има огромна моќ во театрите. Пропагандна моќ, не знам како, стварно мислам тоа е на моја дилема како ќе ги трансформираме тие театри. Огромен ресурс се шмукаат тие театри кои што не знам, не дозволуваат буквално ништо да се случува на страна. Тоа, не знам. Благодарам, Олгица, дали имаш ти? Да, јас би се надоврзала. Сметам дека во моментов многу е важно уметноста пред се да излезе надвор од институциите, да делува вон институционално и да го поддржи креирањето на таа автономна граѓанска идеологија која ќе се спротистави на државната идеолошка матрица која ја користи државата како средство пред се за остварување на нејзината класна моќ наспроти силата. Така што мислам дека интеракцијата во јавниот простор при кој непосредно би се изразувале мисли и ставови представува своевиден активизам и кој остава белег врз перцептуалното доживување, бидејќи ние секако синестетички го доживуваме просторот, она за што говореше Палазма, секако, а потоа и на интелектуалното разбирање на граѓанството, смислено или интуитивно, делува врз обсерваторите, присутните на тој акт, која примаат пораката која се испраќа. И исклучително важно е пораката која се испраќа да поттикне мисла, дебата и испитување на вообичаените обштествени практики, а не решение кое ќе треба да го прифатат граѓаните вклучени во таа интеракција. Затоа е вочлива е потребата за уметничка експресија во градот, која ќе стимулира непосредно интеракцијата и за крај мислам дека уметничкиот отпор како идеолошки граѓански апарат
пред се треба да биде сватен и да инсистира на своја постојаност, посебно во овие актуелни случувања во моментот, со цел одржување на слободната мисла и остварување на крајот на заедничките цели и повторно враќање на правото на град и градот, како таков. Добро, благодарам многу. Дали некој од публиката сака да се вклучи во нашата расправа? Не, доколку не, тогаш ќе, не знам, можеме да зборуваме уште малку. Можам јас да. Само момент. Јолгица и Филип на некој начин ги се обидува да, да ги резимираат добрите страни, да речам, на излегувањето на уметноста и на отпорот и на активизмот на улица. Па во тоа насока би продолжил. Знаете, една од работи, мислам, има тука и доста лоши ствари, како кажам, али има и добри. Лошите страни ги набројаа уште ситуационистите. Славчо неколку пати го спомена тој фамозен збор спектакл, нели, и сензационализам уствари. Спектакл не го спомена, туку сензационализам, но на некој начин да, она, се она, кореспондентни тие два збора. Денес зборуваат теоретичарите за сензура, за умртвување на сетилата, наместо за некогашната цензура, например, Сталиновата. Сталиновиот она као Сталиновата држава кој уметнички проект почива на цензура, на многу цврсто одредени граници што сме, што не сме. А сегашниот поредок на цензура, тоест на една тотална манипулација и со нашите сетила и со нашите емоции. Заради тоа ви зборам дека се враќаат и овие теми кои делуваат сосем анахроно пред 30-40 години, да речеме во пикот на на модернизмот. Темите за етичкото во уметност, тоа делуваше нешто надминато, она како сосем анахроно уште пред 30-40 години, естетицизмот триумфираше цел 20 век на некој начин. Така што сега ни се случува тоа, значи уметноста не може да се ослободи од тој неизин спектакуларен изглед и од сензационализмот кој начин на представување, на репрезентирање. И за жал или за срека, ја повека би рекол за жал, на некој начин тоа стана просто императив. Ако сакаш се бавиш со уметност, а тоа веќе знаеме, ако сакаш се бавиш со активизам или со политика, мораш да бидеш спремен за тие игри на представувањето, за спектакл, за дадена форма на представување, ама и уметноста стана таква. Така што тоа е на некој начин веројатно тажното од мене, според мене, начинот на кој е принудена уметноста. Значи организацијата станува исто толку битна за уметничкиот гест, да речам, кој за политиката или за активизмот. Организација, ресурси и да речам, она одржливост. И тоа одржливост она на среден, па дури и на долг рок. Така што да речам, тоа се некои од поуките. Од друга страна па тоа не е уметност, како да ви кажам. Мислам, сите знаеме, она, макар малку некој што е образован, дека ова катастрофа, мислам, на Груевски сликите, нивните споменици и се тоа. Катастрофа не само идеолошки, туку тоа, на чисто технички, баш на тие наједноставни естетски нивоа, тоа е ѓубре, она, невидено. Мислам, толку е тоа лошо. Ама ви викам и ова од друга страна, тоа естетизирање, тоа притварање на уметноста баш во отпор, во нешто употребливо, исто така може да биде опасно. И знаете, улогата исто на PR агенциите. Исто гледам, во Хрватска сега има неколку афери, као, сите се поврзани политички афери со PR агенцији. Сега се испостави овој мост, дека е длабоко, како кажам, навлезен во тоа PR, она, политизирање, кој што беше ХДЗ, истото и на СДП му го замеруваат. Ама знаете, и овој величествен протест што беше во Загреб пред неколку дена и кој го истера, да речам, нашиот пријатели од таму, многу дискретно, и чија успешност се базира на повеќе години, би рекол дури на 20 години, она многу добро согледување кај оди и активизмот, и културата, и политиката, пак на некој начин бараше и големо знаење, и големи ресурси, и голема организацијска вештина. Така што слично и за нашиот протест. За Црвената револуција стои пристојно знаење, пристојна организација и се тоа. Мислам, далеко е тоа од нивото на Загреби, а особено е далеко од нивото да го направи тој клучен пресврт и да ги срушиме овакво. Се согласувам дека тоа е она чукање на шајчиња во ковчегот на ВМРО, ама далеку, ја нема таа сила да ги
да ги суруши. Така што ете нафрлив с некои работи кои истовремено се, како кажам, добри и лоши. Тоа е просто глобален феномен, да речам тоа, спектакуларизацијата на, на уметноста, активизмот и политиката и дури стопувањето на тие три во, во исто. Бидејќи, знаете, ете, тоа казал што тој славен цитат на, на Жишек, кој вели века и не постои политика во, во современиот свет, туку се е претворена во култура. И да и тоа културните борби се она важни. Знаете, за новите појави ни се потребни нови термини, нови појави. Тука цело време зборуваме за естетика, зборуваме за уметност, дури естетика разбрана од своето изборно значење како сетилност, а не како само уметничко. Бидејќи уметноста е врзана за сетилноста, па тука има мали нали шумови. Меѓутоа, навраќајќи се на третиот режим на, на уметноста на Рансиера, тоа е естетичкиот режим во уметноста, всушност главното пледоаје на Рансиер, оно колку што јас го разбрав, а воопшто тука се тука влегуваат некои други проучувачи на уметноста на, 20, на раниот 20 век, е токму во значи, поентата да уметноста треба да создаде ново искуство за светот, за новиот граѓанин. И затоа е, например, уметноста, и тука нели сите се сложуваме, тоа е светото тројство, ја така нашија го викам, Мондријан, Малевич и, и Кандински. После 100 години, е точно 100 години и 2-3 од првиот абстрактен акварел на Кандински, се уште постојат луѓе кои не го разбираат тоа. И јас многу добро разбирам зашто не го разбира, заради тоа што тоа е ново искуство кое треба да се создаде. Мојата главна критика на Шарената револуција беше токму во тоа дека таа не понудува ново искуство. Зборам за визуализацијата, се извинам, не за етичката димензија, не за катарзичката димензија, зборам за визуализација, бидејќи тоа е моје поле на професионален интерес. Значи, таа не понуди ново искуство за тој нов човек кој ние сакаме да го создадеме. И не понудува. Ако се сеќавате, првите коментари на, на фрлањето беа еј како Джексон, Бо, Полок, акциско сликарство, значи, се термини и поими кои се од историјата на уметноста сега веќе скоро 50-60 години стари. Кога се обидува да се разбере Малевич, значи не може да се употреби стар збор, стар термин, мора се создаде. И тој го создава, супрематизам, вели тој. Например, па и абстракцијата, кај Кандински или композиција и така натаму. Значи, токму во тоа е поентата дека ние зборуваме, сега може би малку ќе бидам по груп, зборуваме за, односно, упатуваме критика на еден концепт, како што е Скопје 2014-та, која се служи со стари историски форми, зборувам за архитектурата, ако сакате стилови, правци и така натаму. И сега со овој наш револт, кој го истураме врз таа ретро компонента, употребуваме ретро поими. Значи, ние сме во основа ново компатибилни. Не велам дека зградата на владата, особено триумфалниот лак, морам да кажам, не порта, не постои порта Македонија, порта е нешто сосема друго. Значи, не сомнено дека порта Македонија сега сосема поинаку изгледа, се чувствува, се доживува, се воспоставува однос кон неа и конечно многу луѓе поминаа низ, низ под лакот, како да кажам, бидејќи сите за скоро ја заобиколувавме повеќе или помалку. Така што мојот сомнеш кој еве простете ми, јас се обидам да на некои одговори кои ми се измолкнуваат постојано од рака. Денеска тоа што го разбрав од вашите извонредни излагања е дека всушност ние не правиме ништо ново. Ние не правиме ништо, а камоли пак радикално ново, да не кажам екстремно ново. Во однос на методологијата против која или на методите против кои сакаме да се бориме. Дали ако се повикуваме на Полок е подобро отколку да се повикуваме на барок? Искрено, за мене не прави разлика. Заради тоа што поентата цела е дека ние не создаваме ново искуство. Освен едно, кое е релативно точно, а тоа е новото искуство уметничко. Не смеам да кажам уметничко, се извинам. Некое ново искуство на јавниот простор, искуство во смисла од доживувањето кое создава, кое произведува искуство, кое ќе произведе искуство, се извинувам, а потоа и сеќавање.
многу повеќе се врзува за некој, мислам дека Филип тука го употреби тој избор, Славчо сигурно, нели околу тие социјални компоненти. Далеку од нели сетилноста на естетичкото во политичкото и уште подалеку од уметничкото, нели во политичкото. Така што и понатаму ќе ја поддржам шената револуција токму заради тоа што сметам дека овој пат во процес ќе се создаваат поимите, ќе се израѓаат категориите, можеби ќе бидеме сведоци на едно ново искуство кое што, за кое што ќе можеме да зборуваме со некои други термини, повторувам, ново смисла на сетилноста и на тоа што еве се уште викаме дека е уметност. Благодарам. Благодарам многу. Дали некој од говорниците ќе каже нешто? Доколку го заокруживме овој дел од разговорот, јас многу ќе ви се заблагодарам на учеството, на Контрапункт и на Есперанце и на Радио Слободно Скопје. Им се заблагодарувам за овој концепт и до следна прилика, пријатно.